Неколкумина претставници од Кочани, како предложени кандидати од џудо клубот Гладиатор, влегле во управните и други работни тела на Џудо Федерацијата на Македонија. Со тоа е извршена целосна реорганизација на раководната структура, откако Извршниот одбор на Федерацијата одржал состанок во Скопје, на кој се избрани нови комисии и тела што ќе бидат во функција за унапредување на овој спорт во државата. За спортски директор е назначен господинот Игор Пасковски, спортски работник од Скопје и тренер на џудо клубот Миоки. Избиравме генерален секретар. За генерален секретар сум назначен јас, Драган Шекеровски, тренер на џудо клубот Гладиатор од Кочани. Понатаму имавме дисциплинска комисија, каде што од нашиот град и член на нашиот клуб е адвокатката Марина Глигорова. Имавме во натпреварувачка комисија Никола Божиновски од Скопје и Вера Шеќеровска. Избиравме медија директор, Искра Опетческа, која што ќе биде одговорна за работа со новинарите, за претседателот на Џудо Федерацијата на Република Македонија. И имавме маркетинг комисија, која што ќе биде задолжена за маркетингот на Џудо Федерацијата на Република Македонија и изработка на веб страницата, која што нас како федерација ни е од огромно значење. Според Шекеровски, кадровските промени што се направени по подолг период треба да придонесат за поквалитетно работење на федерацијата, а џудо клубовите во Македонија да го добијат местото што го заслужуваат. Досегашните членови на комисиите што биле во состав на Џудо Федерацијата само формално ги извршувале функциите, а во практика немало видлив резултат. Што се однесува до Кочанскиот џудо клуб, Шекеровски најави дека по зимската пауза идната недела ќе започнат тренинзите за новата сезона.